За оваа мерка, односно инвестиција за модернизација на земјоделските стопанства, се побаруваат средства за системи за наводнување, како и инвестирање во бунари за наводнување и за сите 43 апликанти, како што кажа и министерот, обезбедени се финансиски средства од скоро 20 милиони денари. Финансиската поддршка се исплаќа по принцип на кофинансирање, односно реализации и исплатени инвестиции од страна на корисникот и висината може да биде од 50 до 75 проценти од прифатливите трошоци, со тоа што, како и кај другите проекти, односно другите програми кои што ги реализира агенцијата, кофинансирањето се зголемува до 55 проценти во случај кога носител на инвестицијата е млад земјоделец, 60 проценти во подрачја со ограничени можности за земјоделско производство, 65 проценти исто така во подрачја со ограничени можности на земјоделско производство, каде што носител е млад земјоделец, и 75 проценти во недостапни рурални заедници.